Од 5 до 12 јули во Кочани ќе се одржат настаните предвидени во манифестацијата Петровденски конаци по повод празникот на градот Петровден. Во рамките на 11-тото издание на манифестацијата Петровденски конаци, што организира Центарот за култура Бели Мугри, со подршка од Министерството за култура и Општина Кочани, а под мотото «Музичко будење на градот», фокусот е насочен кон музичките настани. На 5.7.2017 во 20 часот и 30 минути ќе имаме промоција на поемата «Еригон» од Александар Куклев. Иако ова звучи нели дека не е музички дел, меѓутоа ќе биде придружуван со виолина, секако и со танчарка. На 6.7. веќе имаме концерт на групата 4.21 Мјао и Шекспир, тоа се групи од Кочани. На 7.7. исто така концерт на групите Криптона, Позитив и Игуана, исто така кочански групи. На 8.7. концерт на Гишик Гурухаре. На 9.7. имаме концерти на изворни оркестри од Општина Кочани, Општина Виници и Општина Зрновци. И 10.7. имаме концерт на Нети Фейтли. Исто така, богато музичко доживување ќе приредиме на нашите, го заборавив Тони Китановски на 11.7. Во програмата за одбележување на Петровден, Општина Кочани го вклучува и традиционалниот вашки етнофестивал на Петровден Сите на планина, што ќе се одржи в сабота на 8 јули на Поникла. Од 7 до 11 јули пак во Кочани ќе се одржи младинската ликовна колонија Свети Панталемон, а изработените дела ќе бидат изложени на 11 јули во фоајето на Центарот за култура Бели Мугри.